А главната тема е денешното објавување на така наречениот скандал во врска со наводно следење на новинари, политичари, дипломати, не знам што, меѓутоа демек новинари се следе, кои новинари ги следе? Геро. Она што заборавија од ВМРО-ДПМНЕ да го каже, тој кој што ја спровел таа или ја потпишал таа оперативна обработка е другарот на господинот Христијан Мицковски, господинот Јовче Ременски. Инаку Јовче Ременски е потпишан и на нашата оперативна обработка за македонски екстремизам. Инаку Јовче Ременски стана пријател, другар на господинот Мицковски, заедно со Џони, краткотрајниот директор на УБК. Уау, уау, гитара. Да, двајцата од СДС. Инаку службите тамошни беа тие кои што работеа на случаевите со прислушкуваните материјали, шарената револуција и така натака и така натака. И сега демек, еј, знаете што, има Јовче Ременски не прислушкувал и така натака. Шпекулациите одат од тоа дека биле следени и прислушкувани заради тоа што биле многу јаки, што не е точно. Туку се следени заради нивната линија на работа и тоа е заради тоа што биле дел од една поширока скандалозна шема на финансирање на нивните медиуми кои што се однесуваат на финансирање од пари кои што не се пари кои што доаѓаат од легални дестинации. Овие што се дичат сега дека ги следеле, не се прислушкувани, туку се физички следени. Во овие оперативни обработки мене ме информираа сега пред малку дека ние не сме, не има во други, се живи и здрави, службите си го работат тоа што треба да си го работат, ние си го работиме тоа што ние треба да си го работиме. Од тука произлегува дека веројатно се фрла некаква димна завеса, сега да правиме некакви приказки, меѓутоа